Мирослав, колку време живееше во Скопје? Во Македонија? Како студент бев во Скопје. А, ти тогаш не беше ни родена. Ни родена не сум била. На 69-та, 70-та. Тога бев во Скопје како студент. Седев, беше улица 706. Сега не знаем как името, ама да, беше. Знаеш каде е Феријален дом на Скопје? Да. Да, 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 знам. Карши Феријален дом, аз седев како студент. Петка одеше на Ѓорче Петров. Петка до Ѓорче, на Ѓорче Петров има девојче. Памтиш. А беше ли заљубен тогаш? Во некоја македонка? И да. Да? Убави се македонките? Как не, бе? Еве, да им препорачаме на Србите да дојдат во Македонија да се најдат девојче. Ама на Чачак ми остана моја прва љубов. Значи, вашата прва љубов била Чачак? Чачак, на гимназија бевме. Е, само да кажем, мени е стрина из Велес. Од Велес? Од Велес, да. Па вие сите имате по нешто во Македонија. Имамо, тако е, само да напоменем, да улети Мирославу, да кажем овде да е из Велеса и да се презивала Петрова, а удала се за мог стрица Петра, па онда била Петра Петрова. Петрова, да. Петрова, тако да. Настави, Мики. Уживај се. А во Скопје бев околу две и пол години. Така. И моја девојка од Чачак дојди во Скопје. Во Скопје да живее и она. Е, со мен. Да. И се ожени. И кога се вративте тука? Тогаш беше во Скопје една гимназија, српска гимназија, Орце Николов се зове. Да, се уште. Се уште? Да, да, да. Е, така ли? Не знам. Мислев да Гордана ја префрлим на гимназија на Скопје, ама не можеше. И се спакуемо и отидовме. Си отидовте од при мен, на Мрчаевце, на Чачак, така. А потоа како војник бев во Битола. 15 месеци бев во Битола и многу сум врзан за Македонија, разбираш. Обично, ја сакам Македонија. Да, и ние сме топли луѓе, сите сме топли луѓе, сите сме едно. Знаеш колку е тоа? 4 и пол, 4, 5 години имам проведено во Македонија. Да. Порано многу подобро зборев македонски. Добро, и сега вака малку, супер сте, да ве кажам. Искрено супер. Да. Малце да ве прашам во врска со Хајп ѕвезда. Дали имате некој фаворит од кандидатите до сега? Има јако добри кандидати. Има и они коима није ту било место, искрено, али има и добри кандидати. Има, има, стварно има и мислим да ќе и ови кои гласају путем ових друштвених мрежа и ми сами као жири имаћемо велики проблем кад будемо одлучивали на крај. А од жирито, кој ви е најстрог од жирито? Кого не можете вака да поднесете? Има некој што не можете да поднесете? Никој не е строг. Сите сме објективни. Да. Објективни. Мораш да бидеш. Имаш свој интегритет, не можеш да лажеш. Да. Ви благодарам многу. Жива била. Чао. Чао. Чао.